основна екзистенција ни се единствено дуќаните, не сме никаде вработени, ветено ни деше ќе се надомести. Сегде сме се обратиле до влада, до Триангл, до сите фирми кои што знаеме да се надлежни. Од секаде е одговор добиен дека никој не е надлежен да ни плати. Оштетени сме многу, една недела сме биле затворени во сезона, во летна сезона, кога има работа поќе. На сите овде борчат. Сите не затворија. Ова беше, ужас беше. Беше овде до колена во кал, со камење, со законо, беше со летви, со коњи, беше овде со приколички, со коли, беше овде, беше катанга. Сите тие денови. Сите денови ќе дојдевне, ќе погледавне, не можевне да влеземе внатре, се враќавне дома, не отворивне. Собрани сме скоро 300 луѓе и сите сме спремни да излеземе да бойкотираме. Пред Домот на културата, кој ќе биде премиерат. Оти тие пари нас не значат. Во ова време денес, како што нема работа, тие па по 500, по 600 евра скоро иди на дуќан да му борджат пари.